Еден од основните столбови на парламентарната демократија е функционирањето, односно работењето на парламентот како највисока законодавна власт, која во исто време има и уште една исто толку значајна функција, а тоа е контролата врз извршната власт. Еден од основните проблеми кога зборуваме за нашиот парламентаризам и воопшто функционирањето на собранието е односот меѓу парламентарното мнозинство и опозицијата. Во изминатиот период, мнозинството во парламентот секогаш на опозицијата гледало како на политички противник кој треба да се победи, а на моменти и политички да се елиминира. За жал, при тоа се заборава дека токму опозицијата е таа која дава целосен легитимитет на секој парламент и без неа не може да се зборува за вистински парламентаризам и парламентарна демократија. При тоа, не мислам дека на опозицијата треба само да се гледа како на некаков декор кој дава легитимитет на парламентот, туку пред се на нејзината активна улога во сите процеси кои се одвиваат во собранието. И токму так, тука ја гледам најголемата слабост во досегашното практикување на парламентарната демократија кај нас. Од друга страна, опозицијата треба да биде свесна дека парламентарното мнозинство треба да ја спроведе и реализира својата програма, бидејќи врз основа на таа програма, народот му ја дал довербата да ја води државата. Еве на моето прво обраќање во јавноста, сакам како председател на собранието да ветам дека тргнувајќи од моите уставни и деловнички надлежности, ќе работам токму на овие прашања и предизвици за кои зборував. Колку во тоа ќе успееме, верувајте, зависи од сите 120 пратеници кои седиме во собранието, но сепак во прв ред одговорноста е на парламентарното мнозинство. Се надевам дека со мојот избор за председател на собранието, а со тоа и за окружување на конституирање на парламентот, а наскоро и со избор на новата влада, ќе создадеме услови за почеток на процесот со кој како држава, но и како општество, ќе се вратиме на правиот пат, во колосек кој води во создавање на функционална држава со самостојни функционални институции кои ќе работат пред се во добробит на секој граѓанин. Нема да ги споменувам неодамнешните насилнички и крвави настани кои се случија во собранието, а уште помалку би сакал некого да обвинувам и да судам за сето тоа, секако, и како председател на собранието, пратеник, а најмногу како граѓанин, не можам да прифатам или поддржам било какво насилство.